отворено барање што го доставивме до владата и собранието на 18 септември 2018 година, го има таму на, еве го и тука, значи може да се, ако и од другата страна, да, точно. Со нивен приемен печат. Националниот и интернационалниот мораториум е една од мерките зад која застануваат Здружението на граѓани Преродба, Движењето за цивилизациски вредности, Меѓународното движење за хуманизирање на човештвото и Движењето Македонска преродба, кое е во формирање како заеднички политички субјект на здруженијата, организациите, граѓанските иницијативи, кои во минатиот период и особено во последните 4 години застануваат активно на линијата на одбраната на македонскиот народ и на македонската држава од нивно разнебитување, уништување и самоукинување, а чиј главен извршител во Република Македонија е окупаторската диктатура, нелегитимната власт, антимакедонското парламентарно мнозинство и влада, со нелегитимните и нелегални претседател на Собранието на РМ Талат Џафери. И премиер на влада Зоран Заев. Да се постапи по протестните барања од пред една година и последното отворено барање од 18 септември 2018 година. Ставаме мораториум на сите државни институции да не постапуваат и да не носат одлуки на штета на народот и на државата, особено на недемократската и незаконска постапка за уставни измени во Собранието, а против волјата на народот, се додека не почне да постапува јавното обвинителство, односно додека не заврши постапката по поднесените кривични пријави, барања и ургенции против незаконското и насилно преземање, одземање на власта и суверенитетот од суверенот, народот и граѓаните на Република Македонија од страна на нелегалната, нелегитимна антимакедонска власт. Зашто уште веднаш најавуваме и ќе организираме мораториумски народен собир и демонстрации пред Јавното обвинителство на Република Македонија. Ставаме мораториум на незаконското, самоволно, неодговорно, неконтролирано трошење на народните и државни финансии, средства кои се испумпуваат и исцрпуваат на нелегитимен, недозволен, криминален начин. Мораториумските акции на отпорот ќе ги шириме низ Република Македонија и насекаде во светот, во земјите каде живеат и чии државјани се македонските граѓани, со нивно масовно учество. Ги повикуваме сите субјекти од единството на македонскиот народ да застанат зад мораториумот како неопходен механизам и една од мерките за спречување на штетните политики. Ја бараме поддршката и помошта од сите заедници на македонски граѓани ширум светот и од целиот напреден свет, претседатели на држави и влади, со посебна благодарност до оние 137 држави и до нивните влади кои ја признаа самостојна, независна, суверена Република Македонија.